Првото барање е да се покачи минималната пензија, обавезно и што поскоро. Значи, висината на минималната пензија да биде во висина на минималната плата. И второто барање е, што е исто многу оправдано, да бидат покачувањата линеарни, да не бидат процентуални. За сите пензионери да бидат по 3500 денари на секое покачување. Како за најмалите пензии, така и за најголемите пензии. Нема зошто да има разлика. Со минимална пензија 12000, која не можеме да живееме, не само јас и моите колеги позади што се. Најмалку да биде 25000 пензијата. Струјата е покачена, парното покачено, и вода, и телефони, а за храната да не зборуваме. Уште немаме лубеница пробано, од што не можеме да си дозволиме да купиме овошје, а па да не зборуваме другите сирења, кашкавали и сите тие работи. А на внуците не можеме да си дозволиме една чоколада да му купиме.